Beogradu! Slobodan Beograd! Znači, emisija Zajedno na Evropsko 14. izdanje je posvetena na Evropskoto rakometo prvenstvo, međutim je vopšto za rakometo zboruваме. Имаме и гости секој ден во студиото, така и денеска на наше задоволство тука ќе разговараме со нашиот денешен гостин Александар Мариновски, првиот човек, односно председателот на ракометниот клуб Прилеп. Добар ден, добро ни дојдовте во студио. Добар ден, добро најдов. Поздрав до слушателите на Радио Пел. Ќе разговараме и за клубов секако, меѓутоа еве Европско првенство ни е под импресии, особено синочешните надпревари во полуфиналето, па и она за петто место во полуфиналето. Што мислите за овој напрел каде што Данциве втор пат загубија? Сега со Шпанија. Па добро, генерално Данска може би го играше најдопадливиот ракомет, но како на секој европско првенство, така и сега имаме изненадување. Данците се број еден селекција во Европа па и во светот, но дојде подобри од нив и ги победија. Значи број еден, а имало и подобро од најдоброто. Да, секогаш секој европско и секој светско првенство имаме по едно изненадување. Што ќе кажеш за Шпанија? На каков начин тие преслат направија? Бидејќи во првото полувреме почетокот беше со доминација на Данциве. Да. Четири разлика водеа. Првото полувреме беше со доминација на Данска, второ полувреме нормално. Тука се голманите како и во секоја екипа. Направија разлика, шпанците одиграа еден стварно квалитетен надпревар и второто полувреме пресуди да бидат на крај подобри, да победат и да бидат финалисти, и заслужено се финалисти. Ние анкетиравме доста, гледавме анкети по медиумиве, па од 10 сигурно 9 или 8 беа за Данска, не само дека ќе победи вчера, туку дека ќе освои шампионатот. Па добро. Сите беа толку сигурни. Според мене 80-90% од спортската ракометна јавност навива може би за Данска и е сигурна во Данска, но значи се случи претходно. Да. Трипистасни. Може би игра најдопадлив ракомет и во претходно изгуби од Франција, на начин како што изгуби од Франција, со одмарање на некои првотимци, па на крај дојде и казната. А што мислите, каде се тие слаби точки на Данска, на овој надпревар? Да не зборувам и за претходниот, меѓутоа овој бидејќи е многу поважен. Ве прашувам, вие сте прв човек, председател, менажирате со клубов, но знам дека игравте порано ракомет, па од тој аспект имате компетенција доволна да... Не сум играл ракомет, може би во некои младински категории, но стручен аспект... И тоа е доволно, и доволно сте долго во ракометов? Пред се долго сум во ракометот, еве 12-та година, 12-та сезона, и сепак сме договарале играчи, сме гледале нивни надпревари за да може да ги ангажираме во нашиот клуб, па имам колку толку искуство во да оцениме за некој играч колку е квалитетен и како е квалитетен. Според мене пред се беа одбраните на Варгас за да може Шпанија да биде победник од тој, и нормално играја одлична одбрана во второ полувреме Шпанија и нападот, па може би секоја акција завршуваше со гол. Имаше неколку поистакнати поединци кај Шпанциве. Канелјас, да. Пред ова 11 гола што постигна, па Канелјас, голмански во одбрани. Голманските одбрани според мене беа пред се. Канелјас изигра посебно последните 10-15 минути, изигра феноменално. Секоја акција успеваше, па на крај излева како победници. Дали можеме да кажеме сепак Данциве дадоа максимум? Гледам тренерот, селекторот на Данска направи се, толку беше вознемирен, преземаше нешто, но никако не одеше во второто полувреме. По нормално. Одмараше три првотимци во надпреварот со Франција за да може да бидат свежи за надпреварот со Шпанија. Но на крај испадна дека не е така. Сепак може би потврли баш тие играчи кои беа одморени на преварот со Шпанија. Хансен, човек кој ретко промашува, имаше и асистенции. Да. Имаше, мислам дека имаше премногу технички грешки второ полувреме, па затоа Ландин
не беше на задачата во второ полувреме и... Долго време беше само со две одбрани на почетокот на второто полувреме. Тоа на почетокот, првите 5-10 минути беа одлични за Данска, па после Ландин го немаше никаде, па се случи, се случи. Никако не може да се приближат до изеначување на резултатов, па да направат така некако пресврт. Дури на крајот и превисока разлика во конечниот резултат, 4 разлика, 29-25. Така, па добро, покушаја се данците, но на крај пак, ете, после неколку пати повторам, да победи по-добриот. Шпанија не е, сите тие се искусни играчи со на дополнување на некои позиции и знаат да играат ракомет. Играат може би тактички најдобриот ракомет на цело правенство, заедно со Данска нормално. А мене ми е вака чудно сега по ова што се случи, како може јавноста толку да ја подцени Шпанија, а Шпанија е актуелен европски шампион, Данска светски, а Франција олимписки. Значи, тие се репентации кои би требало да знаеме дека секој може да победи. Зошто, зошто Шпанија беше така фрлана во улога на аутсайдер? Па мислам дека може би според тоа што имаше некој новитет, имаше премногу, не се сеќам бројот, колку беше бројот на одсутни играчи, првотимци, да кажеме, во репрезентацијата на Шпанија. И според тоа ја отпишае може би некаде, на почетокот не играше толку допадливо нормално, но на крај искуството си го покажа своето. Многу напади имаше на селекторов шпански, од шпанска јавност, од тие стручни во ракомето што се откајнив дека направил измени, не повикал поискусни, повикал некои прилично анонимни играчи за светска европска јавност. Но сега што прави со тие критичари, сигурно ќе бидат замолкнати. Па, сигурно ќе бидат замолкнати. Сепак, Шпанија е Шпанија, ова е финале и заслужено се таму кај што се. Со вирусот COVID-19, со ситуацијата кој што се случи, цело европско првенство беше пореметено и ниједна репрезентација, мислам дека не остана имун на тоа и беше, ајде да кажеме, повредена со отсутство на некои играчи, па може би и најглавните играчи. Скоро секоја репрезентација беше не знаеа со кој состав да излезат. Не знае што ќе се случи денеска, не за планираме за утре. По 40 на списокот. Да, веќе да. Може би и повеќе беа проект. Се случи и кај нас, во наша репрезентација се случи тоа и затоа ајде мора да има поголем број на играчи па да може да калкулира. Се подготвува еден, потоа се јавува друг како алтернатива, но и двајцата отпаѓаат во последен момент, па и третиот. Така Хрватска гледам 6 голмани смени и седмиот бил на списокот, не бранел премногу. Како се случи? Не се сеќам на Хрватска како беше, но за Холандија се сеќам дека двајцата голмани беа позитивни, па мораја да повикуваат човек кој што е, ајде да кажеме, аматер. Од болница го викнале таму работа. Кој што може би рекреативно се занимава со ракомет или не знам што, па на крај излезе дека тој беше клучниот играч за да може Холандија да оди чекор понатаму. За мене се и ти смешни, комични работи што се случуваат на европско во врска со ова што го спомнавте, бидејќи три пати кога се тестира ракометар, еднаш на првиот пат е позитивен, па потоа негативен, па пак позитивен и отстранет. Кога бил негативен се израдувал, се подготвувал за да игра, да. Но во последен момент... Па, како што имам информација, ги тестирале сигурно по два пати на ден. Дали тренинг, дали предутакмица, дали хотел, поради тоа што биле скоро сите изолирани, но сепак, ете, никој не останав, не остана имун, ниједна репрезентација не остана имун на COVID-19. Или на тој апарат што ги регистрира. Тоа може би тоа. Добро, и второ во полуфинале беше драматично помеѓу Франција и Шведска. Франција се чинеше во еден момент дека е поблиску, па еве Шведска во финалето. На почетокот Франција беше стварно супериорна, но видов ми самите дека Шведска брзо се врати. Сите знаеме Франција како една од најквалитетните со Шпанија, со Данска.
но Шведска покажа дека на цело првенство, не само сега, покажа дека не смееме да ја подцениме и со, ајде да кажеме, не толку звучни имиња, сепак има звучни имиња, но не толку звучни имиња дојде до финале. Што е стварно изненадување за сите љубители на спортот. Тука беше два разлика, па намали Франција на една разлика и уште имаше шанса да изравни. Последнава акција се смета за најзначајна одбрана на голманов од Шведска. Да. Па, ете, како што кажавме и на претходното полуфинале, и сега пресудија голманите. Затоа, јас кога влегов во овој спорт да менаджирам клуб, имав насоки најдобро подобро да имаме добар голман него добар бек. И тоа се покаже добро, треба целина за успех, треба на секоја позиција да имаме играчи, но едно од клучните работи е голманот. Значи позиција број 1, можеби да. Па затоа и бројот го носи. Онда се тргнува. Да. Некојш велат голманот е половина екипа. Така некој натпрева. Така, баш така. Се случувало да со една или две одбрани да може да донеси победа. Лично негова заслуга. Да не испуштиме и за петто место, значи например победникот оди на светско првенство директно по поразениот мора бараш да игра. Значи Исланд и Норвешка, едно нордиско спортистаување на силите. Исланд 30, па се повтори овој резултат. 33 спрема 34, истиот резултат на Франција, Шведска и на Исланд, Норвешка. Тоа не се случува во ркометот да се... Да. Во последно, со новиот начин на работа, многу се игра, многу побрз ракомет и има многу повеќе голови на секоја такмица. Сепак, скандинавците покажаја дека може би во овој момент се број 1 по ракомет. Од овие 6 што држаа лекција, 4 се одржаа лекција на цела Европа дека тие се можеби број 1 и тоа значи дека последниве години премногу вложувале во овој спорт. Што ви се бенисува кај нивниот стил на игра и на работа и на организација? Па вчера гледав едно интервју и кажа дека ние сме можеби поталентирани, но тие се поголеми работници. Тоа секогаш важело. Секогаш важело. Не можем да се сложам со тоа дека сме ние поталентирани, а тие се понеталентирани, но сепак скандинавците од секогаш имале добар ракомет и мислам дека сега уште повеќе се вложува и во клубскиот ракомет во сите скандинавски земји. Покрај репрезентативниот се вложува и во клубскиот ракомет и многу клубови, имало и претходно, но сега посебно, еве, читаме некои трансфери за Хансен, за Алборг, на такви што до сега не биле толку многу звучни. На крај, од Германија, од Бундеслига, се враќаат во нивните матични земји. Таму не само овие поголеми, туку и помали држави. Еве, Исланд е феномен, неколку стотини илјади држава, а секојаш во ракометов, па и во фудбал, при врвот, еве сега за малку не успеа, бидејќи повина на данциве што изгубија, тие не успеа во полуфинале. Па добро, скандинавските земји се ладни, па најмногу успеваат спортовите во сала. И секако дека покрај ракометот, сите спортови кои му се во сала, се може би на светско ниво се може би едни од најдобрите. Па затоа добро се организирале. Добро знаеле која е еднината, па вложиле во тоа и денеска имаат успех. Можеме ли нешто од кај да земеме за нашиот случај сега? Македонија има проблем, велиме смена на генерации, најтешко е кога има таков проблем. Што мислите вие? Па, нормално дека е најтешко да има голем проблем. Моментално селекторот ќе има голема работа во наредните 4, 5, па и повеќе години да ги одбере точно тие играчи кои што треба да бидат еднината на нашиот ракомет и да не застапуваат и да го носат грбот на Македонија. Тоа е можеби едно од најклучните прашања во моментот, да му се даде шанса на селекторот и да може да ги одбере најталентираните деца, заради тоа што ако вака продолжиме, мислам дека за скоро можеби би биле во дивизија подолу.
Значи мора мора да пред се, мора пред се според мене мора да ги подобриме условите за работа, основните услови за работа, за да бараме по неколку години успех. Тоа, тоа значи шо... топли сали. Точно, точно. Се, тоа е не само во Прилеп, тоа е проблем во цела Македонија, да имаме ладни сали, пред се родителите не ги пуштат деца да тренират во таква сала. И се во право до некаде, заради тоа што после имаме боледување на дете од неколку дена или недели или така. Затоа бев не во Србија, се имам некој пријателски натпрева во Србија со Лесковац, со Дубочица, видовме дека има три пати подобри услови од нас, а се на наше рамниште. Со многу поголем буџет, а со наш квалитет. Како ние успеваме тој недостаток да го надополниме и да се изравниме со тие што се сепак, мислам, финансиски помоќни? Еве, и на репрезентативно ниво, ако видиме дека Србија има како поединци, може би најдобар да составиме тим на национална селекција на Србија во ракомет, има може би најдобра селекција во поединци, но никак успех да добијат. Тоа е менталитетот на народот. Ние сепак се бориме колку што можеме и во вакви услови како што имаме, најдобри услови. Еве еден Еврофарм работникот е што игра во Лига шампиони и сеха лига и се и работат во ладна сала. Се сеќам на едно време Комета Ѓорче Петров, кога се бореше за биде европски шампион, и на тој пат беа снимки имаше каде што тренираат кометалки со ракавици во салата Кали, уште беше тогаш. Така, така. Па добро, ние сме ученица, кога по потешкиот пат додиме, па македончето на крај ќе излезе победник, да. Издржли. Добро, значи бевте во Лесковац, ајде да ми кажете... Јас не присуствував, не присуствував. Но добивте информации? Да, добив информации дека одлично сме пречекани, дека имаме една соработка со Дубочица. Предходно беа, ние ги повикавме на меморијалниот тренинг Миле Нешковски, да ни бидат гости. Беа презадоволни од прачекот кој што го организиравме. И таа соработка почна со нас, нормално. Ни вратија со тоа што не пречека, да не кажем, уште по-добро ние што ги пречекавме нив. И се надеваме дека секога година ќе имаме таква соработка со нив. Како дојде идејата баш со Дубочица да соработувате? Баш со Дубочица. Да имате... Имаме слично Прилеп со Лесковац, па така некоја идеја ни дојде за да може да ги поканеме. Сепак тие се една одлична екипа која добро котира во нивната прва лига и баравне ривал кој што може стварно да биде достоен на ривалите кои што беа поканети на Кавадар, на Тиквеш, на Прилеп, на ајде да кажеме Дубочица. Затоа беше поканета и нормално имавме контакти со дел од нивната управа, па полесно дојде до идеја за да може да присуствува. Имавме идеја да бидеме Зведа и Партизан, бевме одбијани поради нивните обврски кои што ги имаат, да се надаваме дека наредна сезона, наредниот меморијален турнир ќе учествуваат и тие. Инаку, може би имаше влијание и тоа што во минатото многу оттаму од Лесковац доаѓале овде спортисти, да. И во фудбалот, во ракометот. Се сеќавам дека единствениот пекар што го освои Тутунски комбинат некогашен, тоа е во купот на Македонија, пехарот беше освоен и по заслуга на тренерот од Лесковац Радомир Костич. Да. Кој сега неодамна почина. Неодамна почина, да. Тој се јуваше за време на турнирот и се интересираше за резултативе. Точно, точно, така е. Јас не се познавам лично, но председателот на Дубочица ми кажа дека се добри пријатели и секогаш се интересирал за Прилеп. Секогаш прашувал за како е во Прилеп, што се случува во Прилеп. Секогаш комуницирал со тука играчи, поранешна управа на клубот и секогаш бил во контакт со дел. Значи, неодамна почина, изразивме сочувство од страна на клубот, од страна на градот и секако дека ќе го памтиме подобро. Тоа е едно големо име, беше и во југословенскиот ракомет порано, бранели за на голманската позиција на репрезентацијата на Југославија. Значи, едно големо име, дојде и помина одреден период како тренер, односно шеф на стручниот штаб на некогашниот Тутунски, а сега Прилеп можеме да го сметаме за наследник, да, на Тутунски. Може да кажеме, наследник, ги носиме истите бои. Пред 12 години
кога сакав нешто да сменам, нешто пред се ми рекоа боите немој да ги менуваш. Доста на жолто-црни. А, па и тоа така, е една, така ни остана и бојата. Традиција, да, да, така ни остана и бојата да бојата на дресовите кои што имаме на опремата да продолжиме сепак да остави тој тудуски комбинат да остави дамка во иднина за и ајде да кажеме да намане да го продолжиме да го носим со нас. Убаво е кога се има традиција и кога се бара коренот сто подалеку во минатото. Значи како тутунски комбинат, а тутунски претходно се викал и Прилеп, па и оттука може врската да се најде. Добро, мислам дека сме на добар пат. Не можеме да бидеме на тој квалитет кој што бил во тоа време, не е ни целата лига така во квалитетот кој што бил во времето на тутунски комбинат, но се трудиме максимално да и се залагаме за да бидеме колку што можеме на повисоко ниво. Вчера слушнав дека имавте средба кај градоначалникот, односно прием на целиот клуб. Добивте информација како помина таа средба, бидејќи вие постојано верувам дека комуницирате, но вчера не сте биле присутни. Градоначалникот беше претходно и дел од нашата екипа, дел од клубот, како доктор, спортски лекар, да? Да, како спортски лекар. И ликуваше на сите спортисти, а вчера беа и да го посетат, сите заедно. Нормално, по наша иницијатива, го одобри тоа наше барање и тие сака, а сакаше и тој да ги види своите миленици. Што се случило на средбава? Немаше некој конкретно разговори околу некој одредени работи, чисто посета, разговори околу како во иднина, како предходно да ги аномалиите, да ги анулираме и да одиме еден чекор напред. Сигурно е со значење една таква средба и еден таков прием кај првиот човек на општинава, доктор Бурче Јовчевски, градоначалникот. Да, сакам да кажам дека секогаш сме вратата во општината, извинете, ни отворена за клубот, сега веќе ми имаме и човек, многу полесно ни е, пошто беше, до вчера беше со нас, нормално и уште и продолжува да биде со нас, полесно ни е да остварим еден таков контакт, една таква средба. И на секоја средба разговараме што би смениле, што би било подобро за да може не само ракометниот клуб Прилеп, може би има и друг ракометниот клуб, обшто за спорто, што да се смени во градот за да одиме еден чекор понапред. Нормално во рамки на неговите можности помага колку што може. Сепак ја можам да кажам за ракометниот клуб, тука имаме и победа, и карате, джудо, пинг-понг, шах и кој други спортови, според мене, треба да ги одржуваме сите. Да, меѓутоа, вие како ракометен клуб сте на ниво на, може да се каже слободно, и професионален клуб, бидејќи имате тука и школа, меѓутоа, првиот тим се надправува со силни противници и тука не се трпи некоја импровизација, мора да биде некој професионално ниво, покрај вас, тука и победа можеме да сметаме на тоа ниво, ако, еве, влезе во првата лига и тие се два спорта од секојаш кои се сметале на едно такво највисоко ниво кај што мора и менеджирањето да биде на својата задача. Вие менеджирате ве 12 години. Да, да. Како издржувате и зошто се нафативте и зошто и се уште стоите на оваа позиција? Предходно беше чисто да помогнам колку што можам да помогнам за да оформиме клуб, заради тоа што има згасна тогашниот, мислам дека се викаше Златен даб. Имаше пауза. Имаше пауза некоја, па да го реоформиме и тоа го направивме. Сепак беше тешко. Добро беше што имаше се уште играчи, активни играчи во градот и така многу полесно го реоформиме тој клуб и така го крстивне Прилеп. Имавме помош од тогашниот градоначалник, Маријан Ристески. Тој беше иницијатор на сето тоа и така почнавме, па продолживме нормално со осцилации, кога чекаме од средства. Сега, ајде, сигурно знаете, ка спортот повеќе од љубов не се игра, сепак мора средства, финансиски средства за да може да функционира еден таков колектив, многу повеќе него предходно. Секој и видовме дека мора нешто да направиме заради тоа што ние такви средства немаме. Со тоа што ги оформиме школите од почетници, од
до младинска категорија и се направуравне во сите категории. Па тоа даде до резултат. Дојде играчи кои што не мораше да ги купуваме, излегува од нашите школи и се дел од првиот тим. Пред две години, кога, ајде да кажам, од прва лига се вративне во супер лига, таа ми беше целта. Пред се да најдеме тренер кој ќе ги води тие, кој малку одскокнува од тој наш типичен македонски, балкански, прилепски менталитет, нешто ново, за да може да воведиме во градот. Да се по нешто да бидиме препознатливи. И со тоа тие наши прилепски деца ги ставивне во оган да бидат дел од првиот тим. Може би една година не добија ни минута во Суперлига, но денешен аспект тие се на едно повисоко ниво од многу други. И Прилеп можам да кажам дека е може би единствениот град во Македонија што најголем процент се свои играчи од својот град, потекнуват од својот град. Пред малку ги спомнате финансиите, без нив не се може, особено овакви големи клубови. Се сеќам во една прилика пред повеќе години, дали вие бевте на чело на клубот или некој друг, не е битно. Се преговараше со некој тренер и клубов ракометер му нуди плата некоја висока и дали прифаќа, тој рекол, мене не ме интересира само платата, туку пред се колкав вие буџетот за оваа година. Не се сеќа много дали изјава. Такви разговори се возможни? Па возможни сте нормално, зари тоа што секој тренер сака да има искусни играчи, да не мора да се, ајде да кажеме, мачи со млади, да ги учи на основни работи. Е па тоа беше целта, значи ние да направиме нешто ние, не да само да донесеме. Готово. И тоа го направивме и мислам дека со успех го направивме, има резултат се покажа. Во оваа година сме пионерска, кадетска и младинска селекција, сме во овој регион, сме на првите места, без ни еден пораз. Дали тоа беше очекувано? Па, можам да кажам, се направуваме со Еврофарм, се направуваме со Охрид, се направуваме со кој беа со Тиквеш. Значи, на кометни центри докажани? Да, каде што сениорските екипи се на многу повисоко ниво од нас, но младинските не. Значи, јадрото, нас, ние се младинските екипи. Дали кога би одбрале да ви се понуди, тоа не е можно, меѓутоа вака во размислување, да освоите шампионска титула во сениорска конкуренција, но да немате школа, или пак да обстаните само во Суперлигата, но да имате најдобра школа во Македонија? Пред се би одбрал добри услови и младинска школа. Тоа е сала, која може да биде клубот, која може 24 сати да биде под наш надзор, да тренираат наши деца, и младинските категории да бидат на највисоко ниво. Резултатот ќе дојде сам. Значи, после тоа. Некојаш вредното не се гледа баш многу од јавноста, тие сите очи се вперени во сениорскиот тим, но младинската школа е многу вредна за во секој момент да може клубот да зема од неа во првиот тим. Точно така е, тоа се негувало години така и не сум јас фактор да можам да го сменам тоа и така треба да биде. Тоа е правилниот избор. Сега кажавме дека скандинавските земји премногу вложија во тоа. Затоа денес имаат успех. Затоа денес ние имаме три младински категории кои што се на првите места во регионот. Затоа ние летоска имавме 9 прилепчани, не се сите дел од нашиот клуб во моментов, кои што беа дел од кадетската репрезентација на Македонија, 5 од нив беа од нашиот клуб. Во ниједен друг град нема толку репрезентативци. Тоа беше претходно Струга, расадник за ракометари. Битола беше едно време. Битола беше сегурно пред тоа. Струга е последни 15-20 години тоа го прави. Е, сега можам да кажам дека не можеме да го замениме тоа лесно, но Прилеп стварно покажа дека има добар ракомет. Со услови, вакви какви што се. Јас се сеќам на едно време кога беше Тутунски комбинат и постојано имаше полемика дали Тутунски комбинат да земе засилувања и да оди во таа прва југословенска лига, или
доволно е со собствени сили да игра во таа втора Југословенска лига се до крајот на распадот на таа федерација, но да има одлична школа од пионерска до младинска. Па, пошто моите другари, моето окружување тогаш биле младински селектирани во тие во таа екипа на Тутински комбинат и биле и сениори после тоа, нормално јас ова сум го учел од нив, ми помогнале да го донесеме до ниво, до ова ниво каде што е сега. И самиот Горан Кузмановски, кој што е моментално тренер на сениорска екипа, бил дел од тие селектирани категории во Тутински комбинат Брент. Некои велат да го баравте, таков човек не можеше да се најди и за некоја сила има од озгора што го донесе. Пред се со Горан разговаравме да правиме проект, не краткорочен, долгорочен. Па, еве, две години, година и повеќам, да, сигурно до крајот на оваа полусезона, две години сме заедно и работиме на тоа, тој проект да се оствари. Полека се остварува, но ни треба помош и од градот, не само финансиски и инфраструктурно, да може да го реализираме тој проект многу подолгорочно него што е сега и многу подобро него што е сега. Верувајте дека сакаат да дојдат во Прилеп играчи кои не се од Прилеп. Сакаат заради тоа што добро се работи и да кажам едни од организираните екипи сме. Немаме премногу управа, но тие што сме добро и мокотрпно работиме за овој клуб да оди напред. Често пати со нашиве гости разговараме за финансирањето, за обстанокот на спортските клубови. Пред се тука, сега да не ми забележат други спортови, сепак ракометот и фудбалот, тие се кои за да обстојуваат е потребна висока организација и многу финанси. Па кој модел, што мислите вие, е потребен? Повеќе модели се предлага, дали само приватен капитал, приватник да влезе во некој клуб, дали само државен, дали некоја комбинација? Видете, не можеме премногу да очекуваме државата, посебно после ваква економска криза и ова што се случува, ова светска пандемија. Не можеме да очекуваме премногу државата, не можеме да очекуваме од градот премногу. Исто и од стопанството. Но мора да најдеме, да смогнеме сили, да најдеме начин, нормално во рамките на можностите да може да се финансираат спортските клубови. Не зборувам само за ракомето, зборувам за се. Сепак колективните спортови се многу поскапи од индивидуалните, но ние како еден од колективните спортови сме сварно една екипа со едни од најмалите буџети во оваа наша лига. Дали тоа што ги имаме јадрото, како што кажав, младинските категории. И ги црпиме, нашите играчи доаѓаат од тука. Некогаш се велеше, па и сега, дека види го буџетот на сите клубови и скроја табелата според тој буџет. Тогаш беше така, но сега не можеме така да кажеме. Не ни можеме да се рамнеме со буџет, со 90% од екипите кои се во нашата лига. Но сепак јас сум среќен што ги имаме тие деца кои ќе дојдете кај нас на тренинг, може да видите 16, 17, 15 годишни играчи кои што стварно работат. Стварно работат, се залагаат и тропат на врата на прв тим да бидат дел, нормално тие се дел од првиот тим, но да можат и да по некоја минута да украдат и на утакмица. Како функционирате вие? Дали сте задоволни од ова сега што го постигнавте или можете и нешто повеќе? Сигурно дека можеш. Колку луѓе имате, на пример, управата, десна леварка во управата? Во управата сме тројца. Ни требаат повеќе, секако дека ни требаат повеќе, заради тоа што... Значи, малобројна управа? Да, малобројна управа. И во управата морам да кажам дека ниједен не земал клубот, само носи во клубот. Значи, ние не сме на платен список, сите што се од стручен штаб, се на платен список и играчите исто, но ние како управа не сме на платен список и мислам дека тоа е клучот на успехот. Сепак финансиите да ги насочиме према тие што, ајде да кажеме, го даваат максимумот за да дојде до овој клуб на едно ниво. И ние сме дел од тоа, но сепак ние сме тука да донесеме услови за работа. И мислам дека тоа го правиме со една голема забелешка до градските власти за сала.
тоа го имаме, тоа ни е најголемиот проблем, најгоршливиот проблем, години ни се провлекува. И сепак и со тие проблеми ние успеваме да најдеме начин да го постигнеме што го постигнуваме. За нас е голем успех. Сепак јавноста нема јасна представа што се случи со универзалната сала. Прво имаше радост голема дека ракометот се врати во салата, па и кошарката, но тоа кратко траеше. Дали имате објаснување некое за да знае јавноста? Сепак со јавното предпријатие беше постигнат договор за изнемување на термини. Значи, салата ние како сала не беше изнемена од наша страна, беа изнемени само одредена сатница во денот каде што ние тренировме. И салата, поради тоа што нема технички прием, не ни беше дозволено да имаме публика. Ете тие две-три утакмици кои што беа имавне публика и ни беше забрането понатаму да играме со публика. И нормално, ние ова го правиме и заради публиката, заради градот. Кога видовме дека стварно немам излез, ние го раскинавме тој договор. Некои спортови можат и без публика, такви се скроени, меѓутоа ракометот не може да се замисли без публика. Да, да, не. Какви нема се сеќаваме какви спектакли има таа универзална сала. Нема поента да на ракометен надпревар да нема публика, па и на фудбалски. Сепак е колективен спорт, тој е заради публиката. Тоа го правиме цело заради публиката, заради градот. Сепак тука се родители, пријатели, роднини на трибините и сака да ги водат своите миленици. Што е тоа што треба се направи за салата да биде комплет функционална потреба? Примена и оците овие комисии? Мораме да бараме начин да најдем, се надевам за скоро, че изнајдеме начин да можеме таа сала дали да изнајмиме, дали да ја земеме под закуп. Мора да најдем, може би градот тука би градоначалникот да помогне, да се најде начин да таа сала биде во функција и да може да се работи во неја. Мислам дека ќе биде оптеретена сигурно 12 часа во ден. И нормално, тие школски сали кои што се сега, би биле помалку оптеретени него сега. Вие имате многу, значи, од пионери до младенци. Да, имаме три селекции. Имаме три селекции, за жал не може да ни работат најмалите заради тоа што немаме сала. Немаме сала. Сега моментално не работат? Моментално не работат заради тоа што немаме сала. И таа што ја имаме, ако ја имаме, е многу ладна. Значи, основата ја нема. Значи, и тие што се запишани за членети во школава, нема дозвол од родителите, бидејќи не можеме да му дозволиме услови да можат. А ние сакаме и други да се приклучат во школата. Нормално дека сакаме, сега ако го решиме тој гошли проблем со сала, мислам дека сме решили многу работи. Која друга сала има ракометно игралиште со голови? Па имаме момент, ние веќе години се напреборуваме во Ристерски Ричко, таа е со ракометни димензии, исто имаме Добро Јовановски со ракометни димензии. Таму не можете нешто да... Па веќе ме зафатена и има кошаркари, други спортови некои, да. Ние сме пред се со женскиот клуб Деспина сме во Ристерски Ричко. Е, во врска со финансирање, уште нешто ме интересира, каков е интересов на приватниве компании да помогнат да се вклучат, и како изгледа тоа кога вие се појавате некаде и разговарате на таа тема со некој приватен стопанственик? Како гледат тие на вашето? Видете, бизнес секторот од градот генерално го познавам лично. Дали тоа што се среќаваме на... И вие произлегувате оттаму? Да, произлегувам оттаму и генерално сум окејно расположение во градов за финансирање е многу мало. Во последно време почна да се зголемува. Еве, конкретно за нас да кажам, најголем интерес пројавува мермерен комбинат и немногу ни помара мермерен комбинат. Ако не е, тоа искрено ми кажам дека не знам дали ќе постои клубот. Среќа што имаме таква голема компанија. Среќа што имаме таква голема компанија и се надевам дека виднина ќе имаме таква соработка и помош од нив. Тука е конфекцијата кули и тука се помали спонзори кои што исто ни помага. Нас ни е помош од секако вид битна. Витаминка ги финансира својот клуб Деспина, имаат и женски фудбал и женски ракомет. Другите генерално стопанственици до сега бар не се заинтересирани некој...
А сте имале стрепи со многу? Сме имале со повеќе. Како води тој разговор? Како, што се интересираат тие? Дали, например, често слушаме, што добивам јас ако финансирам во рекометниот клуб? Единствено, секој може да добие од тие спонзори, може да добијат реклама, ништо повеќе, и една обществено одговорна компанија која што би помогнала младиот свет да биде, да се насочи на спорт, не на други пороци кои што може да бидат фатални. Ова е нешто што го правиме сите заедно, па и дели вие како новинари, ова е нешто што правиме за доброто на младите. Јас се воодушевувам секогаш кога надвор од Македонија ги гледам некои мали места со големи клубови и таму на нивните веб страници е објавено дека имаат стотина компании како поддржувачи. И од прв ред, да речеме се 3-4, па од втор ред 15-20 и од трет ред уште 70-80, некој дава по 100.000 евра, некој по 20.000 евра, некој по 2.000, некој по 200, може би, 3-4 категории. Последниве, посебно 2-3 години, стварно после оваа криза, мислам дека би било уште потешко, но искрено се појавува интерес од топанствениците за да ни помогнат на спортските клубови, за да може да непречено да функционираме. Нема да биде тоа лесно, нема да биде од утре, но се надевам дека за скоро ќе можеме да се пофалиме со многу повеќе спонзори него претходно. И неко како течат сега се подготовките за пролетниот дел? Да, веќе во среда имаме надпревар со Тиквеш на домашен терен и продолжуваме понатаму. Па имаме сега наредниве 3 недели, мислам дека имаме среда, сабота играме утакмици. 2 утакмици во недела. Мора забрзано да се одвија, бидејќи 16 надпревари треба да се одиграат. Па 6 од овој дел и 10. Така, да. И ќе биде стварно напорно. Денеска дали има тренинзи или слободен ден? Да, слободен ден само може да има во недела, иначе 6 дена во недела да се работи. Да, дури и по два пати слушам дека имал тренинзи во денот. Почнавме од оваа полусезона, мора малку по-професионално, да кажам, и по-ангажирано да имаме и одредени денови по два тренинзи од денот. Што се случи со играчкиот кадар, тука замина само пивотот и еден од најискусните Тренчевски во Финска, како дојде до тоа? Тренчевски во Финска е за 3 месеци, се враќа на крајот на март, почетокот на април и тогаш би ни бил корисен, тако не беше договорот со него, но сепак се засиливме ние на неговата позиција, на пивотменската позиција со Марко Трајковски, да, и на бековската позиција со Марио Гичев. Двајцата доаѓаат од Тикваш. Не добиваат минутажа таму, но се надеваме дека и Горан е задоволен од нивното залагање и се надевам дека ќе бидат и првотимци. За Гичев слушнавме дека во Лесковац постигнал доста голови, меѓу на добрите стрелци на првиот меч. Да. Добар бек, се надевам дека тука ќе се пронајде во Прилеп и дека ќе го даде максимумот. Добро, до среда што се планира само тренинзи, значи тие 4 надпревари што ги одриате контролни се доволни. Според требаше да имаме некој имам не повикот во Војводина да изиграме некој пријателска утакмица со нивната втора екипа, но не дојде до тоа поради ситуацијата со ковидот и се откажа, тоа иначе требаше да имаме 5 контролни надправари. Што мислите за шансите за обстанок или дали имате некоја најнова информација од ракометната федерација? Слушам дека сакале да има измена во тие пропозиции, да отпадне само, да никој да не отпаѓа само последниот да играл бараш. Има нешто вистина? Има петиција, да, има петиција за проширување на лигата од 12 на 16 екипи. И со тоа што последните две екипи од Суперлига да играат бараш со петтиот и шестиот од Прва лига. Е сега Прилепе во таа, ајде да кажам, загрозена зона во моментов. Плейаут. Во плейаут, моментално е така, но сепак има уште кола за играње, па се ќе дадеме максимум да не бидеме таму, но реалната ситуација во моментот покажува друго. И мислам дека ова е шанса, ако се прошири лигата, ова е шанса за младите, да му се даде шанса на младите играчи да покажат стварно тоа што го работеле последните две години, да го покажат на дело.
Затоа да ја запознаеме јавноста дека, посебно Прилепската дека, може би ќе се изгуби на некој надпревари за наредни години да добиеме играчи. Да, меѓутоа, вие знаете до кај ви е дострелот. Така. Не одите со оние мегаломански амбиции дека... Не. Да бидем реални, моментално, ние, како што... На почеток на сезона најавуваме дека секако дека ќе го даваме максимумот и дека ќе се бориме за плейоф, но мора да видиме и докаде можеме и колку можеме. Се случувале и работи да можеме и да не можеме да бидеме дел од таа елита, тој плейоф, но моментално ситуацијата е имаме млади играчи кои што допрва треба да дојдат до ниво за да играат во сериозен плейоф. Вчера ни беше гостин Давор Шотовски, тој вика, јас сум највозрасниот по Чантурија, тој е и помошник тренер. Значи, тој еден лидера го сметаме за се уште млад играч. Мислам дека Давор Шотовски има 23 години, па може да замисли колкави се другите деца, колку возрастни се другите деца. Да, што мислите за ова конкуренција во плей-аутот? Гледам дека нема баш некој аутсайдер, иако се сметаше прво Скопје дека е во таква улога. Скопје е една екипа која што игра 60 минути, не се предава и со тоа го покажа баш на надпреварот со нас, изгубивне на домашен терен, може би мало наше опуштање и дојде до пораз. Но сепак таа лекција не учивме, се надевам дека во иднина нема да се случи тоа. Но Скопје е сепак добра екипа, не можем да кажем дека е само аутсайдер. Скопје се појави како некоја екипа во поново време. Да, се појави во поново време. Исто има млади играчи, да, исто има млади играчи и искусни играчи, нормално. Комбинација со млади искусни играчи и покажа дека е стварно сериозна екипа која што може да му замрзе сметки на секој. Што мислите, во последно време се појавуваат некои нови клубови? Еве, Алкалуј слушаме како име со гигант спонзор. Дали тоа значи дека се остварат сите тие, да, Ракометот оди на повисоко ниво, ако се остварат сите тие работи кои што моментално, дали се спекулација, дали се вистина, не знаеме, тие услови кои што ги нуди Алкалуит на играчите, тоа ќе биде едно ниво на Вардар, на Еврофарм. Сигурно амбициите се високи, да. Сепак, како што гледам, одат на играчи, на македонски играчи, наши играчи, кои што би биле дел од репрезентацијата на Македонија во еднина. Видовме некои нови репрезентативци, млади, дури од кадетската репрезентација имаше на Европско првенство. Да, имаше. Мислам дека три играчи, сепак најголема шанса доби играчот на Бутал, како се викаше сега. Митев и добро од работи. Значи многу добро кој ќе видиме некои таленти. Точно. Кој никој не очекува, ете се покажуваат. Сите очекуваме од искусните и возрастните играчи, никој не очекува од младите кога нешто ќе постигне. Тоа сите нормално тоа е за поздрав и за радост. Да. Инаку, дали е она најдоброто во ова лошо што се случи дека сепак јавноста му дава целосна поддршка на Кирил Лазаров? Три меча, три пораза, но поддршка. Поддршката е за. Дали тоа е нешто позитивното кај нас? Што се случува? Сепак Кирил Лазаров е икона на македонскиот ракомет и секако така треба да му се даде шанса да ја направи екипата за која што во иднина би била дел од Европско и Светско првенство. Ете таа смена на генерации кај нас малце кобно излезе, но се надевам дека во иднина може би со или друга селекција или со повеќе работа дека би биле и поконкурентни од тие наши ривали. Сега мислам дека треба да му се даде шанса и вреди да му се даде шанса заради тоа што моментално е број еден и цел негов стручен тим е, мислам дека заслужува да одржи неколку години континуитет во репрезентацијата. Сега за денеска најавена е жепка за Браживе. Што очекувате тука? Ќе биде страшна конкуренција, па да се... Не, и прва жепка имаме, ако е поминува и дури втора не чека. Така е. Нема лесен противник. Сите се борат за место погоре и да се надеваме на нешто кое што нас не лежи. Добро, откако ќе биде жепката, ќе одобиеме и тој противник. Два меча се во прашање, мислам дека во март треба да се одиграат. Па ќе ги слушнеме сите тие коментари околу тоа. Да завршиме со Европско првенство, за кого навивавте и за кого ќе навивате сега во финалево? Симпатична екипа според мене беше Холандија.
кој е големо изненадување на европското првенство. Една фудбалска земја покаже и воркометот. Да, покаже воркометот и тоа може да се каже дека со вложување дојде до тоа што сега се, да играат еден брз и добар и допадлив ракомет, но во финалето јас сум за Шпанија. После ова што го покажа со Данска, ако изиграја исто... Данска, можат и... Така е, така е. Мислам дека Шпанија би бил европски пробак. Но, ќе видиме вечер. Ви благодарам за гостувањето во... Благодарам за поканата. ...емисија, па да се видиме во наредна прилика. А сигурно ќе имаме повод, бидејќи клубов сега почна со пролетниот дел. Така, ќе бидеме во контакт. Вие сте дел од нашата екипа и нормално ќе ги се надевам дека нашите надпревари ќе бидат пренесувани преку вас и дека ќе запознаете целата прилепска и македонска јавност со успесите на нашиот клуб. Благодарам. Сега одиме со музика, па да продолжиме потоа.